Епидемија на мали сипаници е прогласена на територијата на целата држава. Опасноста од ширење на заразата, од тешките форми на болеста и можноста за смртен исход се дел од причините за ваквата одлука на Комисијата за заразни болести. Тоа значи дека од сега невакцинираните деца нема да се примаат во сите градинки во земјава, а децата наместо на 12 МНП вакцината ќе може да ја примаат на 6-месечна возраст. Во Кочани и регионот што го покрива Центарот за јавно здравје, состојбата е непроменета во однос на заболените. Остануваат шест потврдени случаи на морбили, од кои четири во Кочани и две во Виница, информира доктор Горан Николов, специјалист одговорен епидемиолог. Бидејќи голем дел, скоро стотина деца се на возраст под една година и тие се најранлива група за тешки форми на заболувањето, од тие причини се спушта возраста за вакцинација. Дополнително, бидејќи има заболени и кај повозрасните лица кои по редовниот календар не подлежат на вакцинација, комисијата донесе одлука да се зголеми и возраста за вакцинација, така што секое лице постаро од 14 години ќе може да се вакцинира во центрите за јавно здравје. Ќе се проверуваат и вакциналните картони на вработените во градинките и сите кои не се вакцинирани ќе треба да го сторат тоа. А со две дози на МРП задолжително треба да се вакцинираат и здравствените работници. Тоа значи дека нема да смее да се влезе во болници без да имаат две дози на МРП вакцини примено. Се забрануваат посетите и таа мерка треба да се почитува со цел да се намали можноста за влез на инфекции во болнички услови, особено кај пациенти кои што веќе имаат компромитиран имун систем. Освен тоа, ќе бидат проверувани и учителките и учителите во градинките за нивниот вакцинален статус и тие ќе треба да бидат исто така уредно вакцинирани. Од почетокот на прогласувањето на епидемијата во Скопје во декември до сега регистрирани се близу 1000 заболени од мали сипаници.